сакаме напредно општество и неконфликтно општество, мислам дека треба да се фокусираме на тоа да го подобриме животот. И мислам дека една од клучните работи во државата треба да се институционализира еднаквоста на луѓето. Од другата страна, треба да се гледа алтернативата како да се спречи одливот на мозокот, значи, од Македонија, што е многу, многу битен момент, пошто нема да имаме кој ни да се кара, всушност, за не знам какви права, ако луѓето не се, да кажам, комфорни во нивните општества. Значи, тоа е нешто што ние како држава, односно ние како граѓани треба да го бараме, односно да инсистираме на тоа. Општество кое ќе гарантира еднаквост по сите нивоа. И општество кое ќе не чувствува да ја чувствуваме државата како наша.